Почитувани гледачи, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс. Публиката на нивните настапи најчесто ги бара македонските песни. Гјокојович и Енерджи Бенд се меѓу најактивните бендови во земјава. Тие во интервју го кажа и нивниот став околу фестивалите во Македонија. На Бога каменја не сме фрлале, други повеќе не сме грешеле, со една надеж. Со оглед на тоа што имаат бројни настапи во нашата земја, а често се ангажирани и надвор од границите на Македонија, Енерджи Бенд и Гјокојович веќе важат за едни од најактивните бендови. Тие во интервју за Интава истакнаа дека на нивните настапи публиката најмногу ја бара македонската песна. Ја барат, мислам дека 70-80%, може да се каже дека македонската музика ја свириме повеќе и не можам да кажам дека на српската не се веслат, се веслат така. И на српската, но си работиме тоа што си го работиме, снимаме и македонски и српски, но повеќето македонско промовира. Кога станува збор за фестивалите во нашата земја, во изминативе 4 години, Енерджи Бенд немале ниту еден настап на фестивал. Да бидам искрен, како што спомнавте, најпрво ги ставам ангажманите, а како второ, мислам дека, како млад музичар, мислам дека фестивалите го изгубија оној рейтинг како што го има поран. За разлика од Енерджи Бенд, нивниот вокал Гјоко, кој води соло кариера, вели дека често настапува на фестивалите, но и тој е со слично мислење како и Александар. Видов дека не е тоа тоа. Значи не се фестивалите како на времето кога беа, барем се сеќам кога бе многу мал и кога ќе се спомнеше Фолкфест во Ландово, јас како дете едва и го чекав тој ден да дојде. Така, значи, сите едва чекавме да започне фестивалот. Да, едва чекав и како течење се собиравме, идевме да гледаме, да тоа беше многу, многу интересно и многу... Да, но сега веќе гледам и дечињата веќе ги нема на фестивали, го нема тој жар. Значи, да бидам реален, искрен и веќе... И самото жири веќе не се реални искрен. Нешто права и тоа... Не би сакал да зборам на... Енерджи Бенд и Гјокојович неодамна снимија и новогодишно шоу во студиото на Импродукција. А гледачите за скоро време ќе имаат можност да уживаат во нивниот репертуар кој тие го избраа за шоуто. Чукливо дрво.